Ако сакате да бидете иден директор под капе на државата, од сега ќе треба да аплицирате исто како за во приватна фирма, на конкурс и со мотивационо писмо. И тоа е огромна промена која што до сега можеби и за најголем дел од нив не е ни законска обврска. Затоа зборам за вредности, за стандарди и за нови пракси кои што имаме волја да ги воспоставиме. И кога ќе го отвориме тој процес, сигурно дека е тоа можност за луѓе со капацитет да се вградат во институциите, да се вградат во овие процеси, во овие 4 неповторливи години, кога општеството треба да го трансформираме. Промената не може да се чекува за брзо, но како што вели Николовски, постои политичка волја за тоа. Повтори дека една од првите активности во неговиот кабинет ќе биде формирање на работна група која ќе ги скенира законите и ќе предложи мерки со кои ќе се ограничат дискреционите права на функционерите. Во однос на ревизорските извештаи, планот на владата е во иднина да се промени перцепцијата, истите не само да се читаат, туку сериозно се сфатени од страна на раководните лица на институциите. Имаме институции кои што имаат многу загуби, а се основани од владата, акционерски друштва, јавни предпријатија. Сакаме да вршиме притисок на вистина, оние одговорни честни кадри кои што треба да бидат носители на позициите, на вистина да се фокусираат на работата и на резултатот што треба да го постигнат. А тоа е да и ги исполнуваат препораките и наодите и да постапуваат по самите ревизорски извештаи, а доколку тоа не се прави, секако дека ќе биде покрената и согласно етичкиот кодекс соодветна постапка. Јас зборам за еден таков систем во кој што тие ревизорски извештаи и наоди мислења сериозно ќе бидат земени во предвид од наша страна под мониторинг и контрола, а не да служат единствено за да бидат изработени и никој по нив да не постапува. Имавме средба со директор. Најави дека во борбата против корупцијата, владата ќе ги земе во предвид 40-тината препораки од извештајот на Transparency International.